да се организира широка јавна расправа на која што ќе бидат поканети професори, албанолози, професори македонисти, професори кои што ја разбираат проблематиката и на турскиот, босанскиот, српскиот, ромскиот, влашкиот јазик, професори практичари по компаративно право, професори по уставно право од сите универзитети на Република Македонија без разлика на кој јазик се пие универзитети и на тој начин да обезбедиме и почитување на Охридскиот рамковен договор, да обезбедиме и нормална процедура која што нема да значи прекршување грубо на деловникот за работа на Собранието на Република Македонија и грубо прекршување и поништување на Охридскиот рамковен договор. Затоа господине Џафери, заради тоа што овие барања имаат суштински карактер, се суптилни и значајни за понатамошната стабилност на државата Република Македонија како заедничка држава, тунитарен и граѓански карактер со мултиетничко општество, барам еден саат пауза со цел пратеничките групи од владачкото мнозинство да можат сериозно, а не во афект, да завршат. Целосно, пауза нема да добиете, затоа што ви помина времето. Ќе завршам за 15 секунди, господин Џафери. Не, ви помина времето, колегијално ви дадов да продолжите, во продолжението на времето си барате пауза, нема да добиете. Барам пауза, господин Џафери, како координатор имам право да добивам пауза. Бидејќи нема пријавени за збор, господин Џафери, ве молам да дозволите пауза, не повикувам да гласаме. Господин Џафери, ве молам да дозволите пауза, онака како што повара. И да дозволите трите барања кои што ви ги соопштив јавно и гласно да бидат со одговор од страна на сите пратенички групи. Кршите деловник, кршите устав, го поништувате Охридскиот рамковен договор, вие сте должни да давате пауза. За гласа 49, за гласа 49, воздржани нема, против има еден. Господине Џафери, вие сте должни да дадете пауза. Бидејќи во салата има повише 61 пратеник, констатирам дека условен дегуот рек. Вие сте должни да дадете пауза. Пред да преминеме на расправа по точките од дневниот ред, ве подсетувам дека согласно член 80 ставови 2 и 3 од деловникот на собранието, пратениците се пријавуваат за збор во рокот една минута по отварањето на претреса. Предлагачот и координаторите на пратеничките групи може да се пријават за збор и во текот на претрес. Листата на пратениците не може да се менува и дополнува во текот на претрес. По исклучок, согласно член 10 од деловникот за избирување и дополнување на деловникот на собранието, пратениците кои во едната минута по отворањето на претрес се спречени да се пријават за збор поради присуство на седници на работните тела на собранието, чии членови се тие, имаат право да се пријават за збор од моментот кога присутствуваат на седницата на собранието, доколку претресот по точката од дневниот ред се уште трае. Едновремено, ве известувам. Треба да дадете пауза, господине Џафери.